Почитувани гледачи, ги следите вестите на телевизија Канал 3. Во овие вести на телевизија Канал 3 ќе гледате. Председателот Иванов почесен граѓанин на општина Пустец. Земјотрес ги вознемири жителите на Дебарскиот регион. Одлуките на советниците од општина Маврово Ростоше во интерес на народот. Продолжуваме поопштено со вестите. Председателот на Република Македонија денеска ја заврши дводневната официјална посета на Република Албанија. Тој по вчерашните средби со албанскиот државен врв денеска ја посети општина Пустец, Мала Преспа, каде што живе македонската етничка заедница. Председателот Иванов беше пречекан од голем број македонци во општината Пустец, градоначалникот Едмон Темелков го прогласи за почесен граѓанин на Пустец. При престојот во Пустец, што е прва посета на председател на Македонија во оваа општина, Иванов истакна дека само со иницијативи и проекти за развој на туризмот и поголема економска соработка ќе се подобри стандардот на жителите. Освен македонци од Пустец, на средбата со председателот присуствува и македонци кои живеат во другите делови на Албанија. Иванов, меѓу другото, посочи оти континуирано се залагат тие да ги добијат истите права како и македонците во Пустец. Македонците во оваа општина ги уживаат правата на мајчин јазик, ги негуваат своите традиции и култура, но тоа го немаат другите македонци во останатите делови од Албанија, рече Иванов, укажувајќи оти на вчерашните разговори со албанскиот државен врв, побарал без разлика каде живеат македонците во Албанија да ги уживаат истите права како и тие во Пустец. При престојот во Пустец, председателот Иванов ја посети гимназијата, неговата сопруга Маја градинката. За заложбите за заслугите на Иванов за правата на македонската заедница во соседна Албанија, општина Пустец го прогласи за почесен граѓанин, зашто градоначалникот Едмон Темелко му врачи плакета. Ние македонците во Албанија сме лојални граѓани и сме добар пример како треба да се почитува државата во која живеат и како со нашите минимални можности се бориме што подобро да го развиеме местото и државата каде живееме, изјави Темелко. Жителите на Пустец се со очекувања председателот да ги пренесе нивните барања за подобрување на условите за живот и на можностите за вработување. Велат дека се задоволни од правата и можностите за учење на македонскиот јазик, но оти очекуваат да се пренесат нивните барања меѓу другото за проблемите со кои што се соочуваат со обезбедување вода за пиење во летниот период, како и да се создадат можности за отворање на работни места. Со престојот во Пустец, председателот Иванов ја заокружи дводневната официјална посета на Република Албанија. Во Дебар и регионот денеска во раните утрински часови се почесувани неколку земјотреси. Најмалку 4 од нив се со поголема јачина. Првиот посилен земјотрес се почувствуван во 3 часот и 57 минути, додека трите други во 4 часот и 12 минути, во 4 часот и 15 минути и во 7 часот. Земјотресот ги вознемири граѓаните на Дебар, но за среќа не предизвика материјална штета. Инаку, според информациите кои ги пренесуваат медиумите, земјотреси се почувствувани во други делови на Македонија, како и во Грција и во Албанија, но со поголема јачина. Денеска во предладнените часови нов снежен бран го зафати нашиот регион. Снегот врнеше со слаб интензитет во пониските подрачја, додека на планините се забележани нови поголеми врнежи. Нема застој на патните правци од Дебар кон Струга, Центар, Жупа и Маврово, освен тоа што на пат од Дебар Маврово има забрана за движење на товарни возила. Екипите на Македонија пат постојано се на терен и расчистуваат одрони. Иако навлеговме во месец април, денеска предпладне паѓаше снег со послаб интензитет. Врнежите не предизвика поголеми проблеми, осем забраната за движење на камиони на патниот правец Дебар Маврово. Состојбата на патните правци во општините Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше се е нормална и добра. Односно, сите патни правци се проодни и чисти и нема никакви ограничувања и забрани во однос на сообраќајот. Има зачестена појава на одрони, меѓутоа тие редовно се отстрануваат и не представуваат никаква пречка за нормалното одвивање на сообраќајот. Заради денешниве снежни врнежи кои што ги има на повисоките места,
во делот на на претходно споменатите три општини не представува никаква пречка за сообраќајот. Освен патниот правец Маврово-Дебар во делот на Мавровјанови и Ново село има забрана за сообраќај на тешки товарни возила. Од Македонија пат предупредуваат внимателно возење поради помалите одрони и влажните коловози. Се апелира до учесниците во сообраќајот да возат внимателно заради влажните коловози и да ги почитуваат одредбите на Автомотосојузот на Македонија и препораките од јавното предпријатие Македонија пат и да почитуваат поставената сигнализација на патните правци. Според Лимановски, вработените на Македонија пати понатаму работат под приправност со цел редовно расчистување на патните правци кои се под нивна надлежност. Во Советот на Обштина Маврово Рустуше, кога станува збор за донесување на одлуки за прашање од повеќе сфери, принос добиват интересите на населението. Ово го тврдат самите советници кои сметат дека одлуките сепак треба да се координират и да не се наштети на интересот на населението. Советниците од ВМРО-ДПМН, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Демократската унија за интеграција во Советот на Обштина Маврово-Ростуше добро соработуваат кога е во прашање интересот на оние што ги избрале. Во одредени моменти има партиски влијанија, но секогаш предност е во интересот на народот. Ве молам кажете ни приносење на одлуките. Во прв план се гледа интересот на граѓаните или партискиот интерес? Секако дека се гледа интересот на граѓаните пред се, затоа што ние сме избрани како советници од граѓаните и наша обврска е да ги штитиме интересите на граѓаните. Бидејќи од со нив живееме и од тие, односно тие ни се нас пред се во најголем план и преден план. А партиските се после тоа. Дали одлуките се поддржани со мнозинство и од другите политички партии? Повеќето одлуки се поминуваат со мнозинство на гласови од сите политички партии, бидејќи ние сме таков регион, сите штитиме интересите на нашите граѓани и малите региони обично така се. Ве молам, во носење на одлуки, во прв план што се гледа пред се? Интересот на граѓаните или интересот на партијата? Па, пред се, интересот на граѓаните ни е во прв план, нормално и интересот на партијата. Одлуките што се во интерес на граѓаните ги поддржуваме. Тоа што мислиме дека не е во интерес на граѓаните, не ги поддржуваме. Таквите одлуки не ги поддржуваме. Значи, секој път? Секој път пред се ни е интересот на граѓаните, на Обштината Маврово и Ростуше, па после на ни дадат интересот на партијата. Ние сме избрани од граѓаните и затоа пред се и уште наше напоменам пред се интересот на граѓаните ние во прв план. Ве молам да ни кажете приносени на одлуките што во прв план се гледа, дали интересот на граѓаните или партискиот интерес на партијата која ја застапувате вие. Паите, ја прво да се представам, јас сум советник од партијата за демократска унија и интеграција во Маврово и Ростуше. И као представник од делот на таа партија, значи секогаш ние ги гледаме интересите на граѓаните и потребите на граѓаните. Значи, од делот на барање, од делот на потреби, од делот на интереси на граѓаните, секогаш ние заземаме заеднички став за тоа што ние работиме за граѓаните и за потребите на граѓаните. Овој начин на работа околу донесувањето на одлуки од повеќе сфери го поздравуваат и луѓето од раководството на локалната власт. Градоначалникот Мукре Мехмеди, оценувајќи работата на советниците, потврди дека интересот на населението секогаш треба да се има во предвид. Избирачите се главни кога е во прашање донесувањето на било каква одлука, вели тој. Со цел да им се излезе во пресред на лицата корисници на право од социјалната заштита, како и оние со ниски примања, за легализирање на дивоградби, владата даде можност за бесплатна изработка на елаборати. Поради малиот број доставени барања од катастарот за недвижности, апелира да се јават и да ја искористат оваа поволност.
Слаб интерес меѓу лицата во социјален ризик и оние со ниски примања во семејството за бесплатен елаборат при легализација на дивоградби. Поволноста според раководителот на Дебарското одделение за катастар на недвижности Муарем Рахмановски досега е искористили над 90 корисници на одредено право од социјалната заштита. Поради тоа тој апелира до сите засегнати страни да достават барања за тоа. Сакав да искористам оваа прилика преку вашата телевизија, значи да упатам еден повик до сите граѓани на град Дебар, како и на жителите на општина Центар Жупа, па и пошироко, значи да што побрзо поднесат барања до Агенцијата за катастар на недвижности, да им изработат геодетски елаборати, земајќи го во предвид и фактот дека до крајот на годината, односно 31.12.2015, истите треба да се поднесат до општините, значи што побрзо да ги поднесат тие барања за да ние можеме да им излеземе во престрет и побрзо да им ги изработиме геодетските елаборати. Значи ние ги очекуваме секојдневно може да поднесат барања во одделенијата за катастар на недвижности, па после тоа да ги изработиме геодетските елаборати. Рахмановски уште еднаш дава објаснувања кои документи треба да се достават за да се оствари оваа поволност која ја нуди владата. Вака, значи, согласно измените и допонувањата на Законот за катастар на недвижности, ги опфаќа категориите, односно лицата со социјални примања и лицата со ниски примања до 168.000 денари бруто на годишно ниво. Значи, тоа се тие категории кои што можат да поднесат барање за изработка на геодетски елаборат во постапка на легализација на бесправно изграден објект. Значи, предходно мора да имаат бројче обезбедено во општините. Измените дополнувањата на Законот за легализација на дивоградби на Законот за катастар беа донесени во август лани, со што се овозможи бесплатна изработка на елаборати за легализација на нелегално изградените функционални објекти. Рокот за доставување на потребните документи истекува на 31 декември годинава. Во Центарот за култура во Дебар денес е отворена изложба на фотографии на Фатлин Томини, студент кој подолг период се занимава со фотографирање. Изложбата беше проследена од голем број дебарчани. Томини се представи со на 30 фотографии, претежно со дебарски мотиви. Особено внимание посетителите покажа кон фотографиите на кои се представени панорами од Дебар, Дебарското езеро и луѓе од обичниот живот. Ова е прва изложба на Томини во својот град. А сега, почитувани гледачи, следуваат вестите од... Агенцијата за електронски комуникации во четвртокот изрази уверување дека евентуалното спојување на мобилните оператори VP1 нема да доведе до зголемување на цената на разговорите. Агенцијата за електронски комуникации е подготвена за сите можни сценарија во случај да дојде до спојување на двата оператора, што нема да влие врз сегашната цена за минута разговор, изјави директорот на агенцијата Роберт Ордановски. Министерството за здравство информира дека во текот на вчерашниот ден со лабораториски наод во Институтот за јавно здравје потврдени се 3 нови случаи на лица заболени од туларемија. Лицата се во добра општа состојба и по извршените амбулански прегледи се пуштени на домашно лекување. Кај трите лица утврдено е дека инфекцијата настанала пред неколку недели, информираат од Министерството за здравство. Трите лица се од подрачјето на Скопје, од кои едно од општина Чаир, а две лица од општина Арачиново, и сите припаѓаат на возрастната група од 19 до 37 години. Сега, почитувани гледачи, во наредните минути ќе ги проследиме вестите од регионот и светот. Во нападот врз универзитетски кампус во североисточна Кенија убиени се најмалку 147 лица. Со Техеран потпишан договор за контроверзната иранска нуклеарна програма и како трета вест да проследиме. Наследничките на поранешна Југославија треба да поделат уште 51 амбасада. Најмалку 147 лица загинале во четвртокот во нападот на сомалиските исламисти од групата Ал-Шабаб врз универзитетски кампус во североисточна Кенија, според најновите податоци на Националниот оперативен центар за кризни ситуации. Неколку часот како беше објавена бројката, 70 убиени и уште 35 лица по кои се трага. Операцијата на кениските безбедносни сили за преземање на контролата врз универзитетскиот кампус е завршена и четворицата терористи се убиени 16 часа по почетокот на нападот во градот Гариса, 120 километри одалечено од границата со Сомалија.
Одговорноста за нападот го зема исламистичката групација Ал-Шабаб, која е поврзана со глобалната терористичка мрежа Ал-Каида. Историскиот договор со Техеран веднаш го поздрави американскиот председател Барак Обама, за кој вели дека доколку биде целосно применет, ќе е невозможиран да дојде до нуклеарно оружје, што е најголемиот страв на Западот и неговите регионални арапски сојузници, а особено Израел, по децениските заедни закани со Техеран за целосно уништување на двете земји. Иранскиот председател Хасан Роухани, кој се смета за челник на умерената струја во иранската политика и по чие стапување на власт пред 2 години започнаа вистинските преговори, на Твитер напиша дека се знајдени решенија за клучните параметри на иранската нуклеарна програма. По 3-годишна пауза, земјите од поранешна Југославија повторно ќе имаат состанок на кој треба да се договорат за поделбата на имотот на Федерацијата. На земјите наследнички ме останува да поделат 51 дипломатско представништво во светот. Според договорот од последниот пакет, Србија има право на 41% од вкупно 123 дипломатски представништва кои биле собственост на Југославија, до сега се поделени 72. Од нив Србија добила 30, Хрватско 18, Словенија, Босна и Херцеговина по 10, а најмалку Македонија 4. Највредните амбасади кои треба да бидат поделени во ова фаза се резиденцијата во Токио и дипломатската мисија во Њујорк. Најмал интерес има за објектите во Латинска Америка и Африка. Почитувани гледачи, тоа беа вестите на телевизија Канал 3. И благодариме на вашето внимание.